Кога ќе се постигне договор за точниот датум за председателски и парламентарни избори, јавноста ќе биде информирана. Согласно законот, 100 дена пред одржувањето на парламентарните избори, ќе се формира техничка влада. Истекна денес премиерот Димитар Ковачевски. Во законските рокови, со оглед на тоа дека во нашиот закон постои обврска за техничка влада, таа ќе биде 100 дена пред одржувањето на парламентарните избори, така како што биде до сега. Одговарајќи на новинарски прашања по обраќањето на настанот по повод Националниот ден на осигурувањето 1 ноември, тој нагласи дека избори ќе има, бидејќи истекува мандатот на председателот и мандатот на парламентот. Во однос на тоа кога точно ќе бидат изборите, ќе може да биде информирана јавноста кога ќе се постигне договор во однос на точниот тајминг во рамки на парламентот, бидејќи парламентот ќе треба да ја донесе таа одлука, председателот на собрание ги распишува изборите.